студентите од светот на годишна конференција во Македонија. Преку студентските организации, лјадници студенти секоја година се упатуваат на размена на искуства во различни земји. Просина Трајковска. 300 делегати од целиот свет, од 20 до 27 јануари, учествуваат на 20-годишната конференција на IAESTE, која за прв пат се одржува во Македонија. Успешната приказна која трае 65 години, овозможуваше 1500 студенти годишно да ја разменат својата студентска практика низ 87 земји во светот. Покровителот на оваа конференција, председателот Гјорге Иванов, истакна дека е горд што IAESTE Македонија е еден од најактивните национални комитети по глава на жител во светот. Македонија е на пат да изгради економија заснована не само врз природните ресурси, туку и врз знаење, врз посветени, образовани и работливи луѓе кои се стремат кон практикување на наученото. Верувам дека треба да им се даде таква можност, бидејќи тие ја заслужуваат. IAESTE students from Macedonia are extremely well received when working abroad as capable and knowledgeable interns. The members who do not work abroad during the summer provide incoming students from around the world with a reception program that is famous within our organization. No international students leaves their internship within IAESTE without a great love for Macedonian hospitality. Студентите кои се на размена се стекнуваат со нови искуства, знаења и запознаваат различни култури. Оние кои што се членови велат дека вредноста на искуствата кои се стекнуваат во IAESTE се неизмерни и неспоредливи. Да добиете телефонски повик во 12 часот навечер од поранешниот ваш цимер од Таджикистан, со кој ве поканува на неговата свадба, на вистина знае да ви го промени погледот кон светот и да ве натера да верувате во вистински пријателства на секаде во светот. Оваа студентска организација е формирана во 1948 година и досега им помогнала на околу 350.000 студенти да разменат искуства со студенти од другите земји. Во Македонија пак за овие 20 години студентска практика посетиле околу 1.000 студенти.